Колку е реална зелената агенда во Северна Македонија? Реална е кога се става на хартија и кога се користи во политички и предизборни цели или за подигање на јавната свест, нели, формално, меѓутоа, како што гледате на терен и како што кажуваат и анализите и резултатите и статистиките, многу тешко се мрднува било кој правец, во било кој чекор што е потребен и што е предвиден, значи сите промени и сите активности одат многу споро или воопшто не одат. Тоа што се поставува како приоритет многу брзо паѓа во заборав, така што со ред други институционални, државни, општински недостатоци се борат секојдневно луѓето, се помалку и помалку, и кај нас е таа борба за зелена агенда или за реализација или за спроведување на предвидените активности многу несистемска и многу како да кажам, од време на време. Значи се уклучува некаде во ноември кога почнува периодот на загревање и се подигаат бројките и тогаш најнаш сите почнуваат да зборуваат за колку е загадено или што ќе правиме и кои ни се приоритетите и тоа некаде завршува во февруари, што пукне првото сонце, на све се заборава, а всушност периодот меѓу февруари и ноември е клучен за подготовка и испремање и анализа и реализација на се што е планирано, така што би рекла дека се тоа на хартија изгледа многу добро, во пракса никако. Во тој контекст, дали, рековте, не се работи системски, дали постои системско знаење и доволно информации кај властите, кај институциите, надлежните органи кои што треба да ги спроведуваат зелените прашања за тоа што треба да се направи, кога треба да се направи, дали имаат план, дали работат на проекти, па и на имплементација на зелената агенда? Па и тоа е, можам да кажам, селективно. Значи, не можеме да кажеме дека нема луѓе кои што го разбираат проблемот, абсолютно во институциите кои што се не едни од носителите на зелените агенди, има луѓе кои што разбираат што значи овој проблем, меѓутоа од различни причини рацете им се врзани. Некад имаат недостиг на, најчесто имаат недостиг на средства, значи на пари со кои што може да се реализираат предвидените активности. Често пати имаат недостиг од луѓе, значи од едуциран кадар кој што може да работи на терен и предпоставувам дека во одредени случаи може да се каже дека е проблем и временските рамки кои што се поставуваат, бидејќи генерално се изврзани институциите меѓу себе и во самиот систем ингеренциите се преклопуваат, значи од министерства во општини, државен инспекторат за животна средина, така натаму, значи така што многу тешко оди таа координација меѓу институциите. Постоеше една иницијатива за обединување на сите овие институции, вклучително и со граѓанскиот сектор, меѓутоа не профункционира на терен. Тука беа вклучени сите, буквално од министерствата до општините, значи секторите кои што се нели задолжени за животна средина, преку Министерството за внатрешни работи и понатаму локалната самоуправа. Меѓутоа на терен просто не функционира. Секогаш некој на нешто ќе најде да се извади, затоа што многу од законите се преклопуваат, некогаш се одат и во различни правци, како што беше до пред некое време, значи и законот за прекршоци, контрадикторни се законите едни со други, казните се изрекуваат, потоа паѓаат на суд, или висината на казните е многу мала, па на причинителите им се исплати да бидат и казнети, а да остават, например, отпад или да пуштат загадена, да загадат вода, да загадат околина и така натаму, им се исплаташе, си правеа проценки дека им е по-окей да си платат казна или да ги регистрира дека платиле казна, а да не. Меѓутоа, нема никој да ги санкционира сите овие работи, бидејќи, како што кажав, има проблем со недостиг на кадар, значи во инспекторатите недостасуваат инспектори. Она што го предлагавме како некој вид на комунални редари никогаш не заживеа. Па дури да заживеа, тогаш ќе се појави следниот проблем, како ќе ги платиме, врз основа на кои критериуми ќе ги избереме, и вртиме во круг, може би, 10-15 години. Вие сте дел од два иницијативата. Од тој аспект, каков е односот на граѓанските организации, граѓанските здруженија со институциите? Дали воопшто постои транспарентност, комуникација, или пак тој однос е малку потежок кога станува збор за зелените прашања?
Па можам да кажам дека кога почнавме да работиме, ние работевме, кога се обединивме тамо некаде 2016-та, работевме или во различни други здруженија, или како индивидуалци, меѓутоа кога почна О2 да функционира, имаше малку поинаков пристап, да речеме, беа многу со скепса, тешко се добива информации. Сега можам да кажам дека тоа не е така, може би заради кредибилитетот што ние го имаме како, како здружение, значи анализите кои што ги правиме врз основа на тие документи кои што ги добиваме, често пати, ако не добиеме веднаш, одма е јасен сигнал дека тука нешто не е во ред и мислам дека и самите вработени во институциите не би сакале да го имаат тој товар на, на своите гради и се многу по кооперативни, со тоа што велам, значи не е индивидуален проблемот, а системски. Значи, ние ќе ги добиеме документите и ќе видиме каде е застојот и ќе притискаме тоа да се реши, меѓутоа може да трае со месеци. Информациите се добиват многу полесно од порано, значи тоа дефинитивно без никаква дискусија. Меѓутоа што правиме кога ќе ги добиеме информациите, ќе ги направиме анализите. Мора да се премине на следниот чекор, а тоа е да се направи стратегија која што ќе биде со одреден таймлайн или временска рамка и да се оди чекор по чекор во решавање на прашањето, тоа трае секогаш многу долго. Во кои од областите опфатени од со зелената агенда, нели климатската акција, обновливите извори на енергија, декарбонизација, циркуларна економија, борбата против загадувањето, одржливото производство и така натаму, се вложува најмногу во контекст нели на креирање политики и нивно имплементирање, а каде всушност не обрнуваме воопшто внимание? Ние ги следиме некои светски трендови и многу сме фасцинирани нели од обновливи извори, од соларна енергија, меѓутоа да, ние сме држава во која што има 300 сончеви денови, меѓутоа доколку се компарираме на пример со скандинавските држави, ќе се забележи дека ние ни приближно во проценти не го користиме тоа сонце како што би требало да го користиме. Или не знам сега се новите трендови во хидроенергијата. Значи мораме да се насочуваме, да ги следиме трендовите, меѓутоа мораме да ги реализираме на терен. А ние да речеме се тоа е супер како некои светски трендови што се наметнуваат, меѓутоа ние не можеме да се водиме по нив бидејќи ние на базично ниво ги немаме расчистено нашите проблеми. Нашите проблеми заради кои што секогаш градовите од Македонија 3, 4, 5 понекогаш се на листата на топ најзагадени градови во светот, ние тие базични проблеми не ги решаваме. Тие базични проблеми се многу прости, сите ги знаеме. Ги знаеме кои се основните извори. Значи нас ни е воздухот загаден. Најголемото, значи водите ни се загадени, почвата ни е загаден. Нема сегмент во кој што ние немаме загадување. И мораме од некаде да почнеме. И ако сме констатирале дека ние сме една несреќна последица на комбинација на градежни активности, на немање на јавен превоз, односно лош сообраќај, сообраќајните, значи учесниците во сообраќајот ни се катастрофа, стари возила и така натаму, немаме јавен транспорт, потоа немаме индустрија имаме која што се контролира па и не се контролира, па ни бегаат понекогаш различни индустријски капацитети кои што слушате во последно време свашта нешто се случува. Дали се казнети, не се казнети, како се реализира сето тоа. До сите можни градежништвото, како што спомнав, дали се применуваат стандардите за заштита, затоа што е сега последната анализа на европскиот анализата која што дојде од Европскиот центар за животна средина, вели дека 5000 луѓе се жртви на PM2.5 частиците. PM2.5 частиците многу лесно се детектираат од каде доаѓаат. Значи изворите лесно ги детектираме и ние ништо не правиме тоа да го сопреме. Постојано имаме диви депони. Ние како здружение апелираме, значи и до граѓаните кои што мора да се едуцираат околу тоа горење на отпад каде ќе стигнат, до палење на депонии кај што ќе се појават. И повторно се враќаме на истото. Немаме инспекција, немаме казни, не се постасува ниту со луѓе, ниту со пари. Значи ние не можеме основните работи да ги стабилизираме, да воспоставиме некакви норми на однесување околу загадувањето на воздухот, а да не зборуваме понатака за покомплицираните теми. Одговорноста лежи во државата и во низидните институции, меѓутоа лежи и во нас како индивидуалци, од друга страна. Значи сите ја делиме истата одговорност која станува збор за нашиот живот, животен стандард и тоа дали сакаме или не сакаме да живееме во здрава животна средина. Меѓутоа кога зборуваме во политички контекст, дали според вас постои политички консензус околу зелените прашања и агенди во земјата? Формално да.
на терен, повторно е дискутабилно. Формално да, значи формално ве погледнете ги програмите на партиите пред избори, ке видите дека во сите има зелена агенда за зелена Македонија, за зелена држава, обновливи извори, незагадување и така натаму. И тоа супер така све изгледа и звучи, меѓутоа кај нас не постои пракса на повикување на одговорност на партиите или на носичките субјекти после некое време дека нешто не е исполнето тоа што е кажано. Значи може би вие како медиуми да ги повикувате, меѓутоа секој чудо за три дена некако не се задржува во фокусот, нешто друго излегува поинтересно и тоа некако се заборава, инаку формално да. Еве ние на пример сме организатори, координатори на групата пратеничката зелена група во македонскиот парламент, во неја се членуваат околу 40 на пратеници. Мислам дека речиси од сите. Верувам од сите дека политички партии кои што се присутни во собранието и ние заедно со таа партијничка група се договараме кои се необходни проекти кои што мора да се подржат, за кои што мора да се даде, да речеме, не знам, подршка во буџет или во реализација на терени и така натаму и заедно да ги буткаме преку амандмани или законски измени и така натаму. И ни се случува да се договориме, ни се случува да се координираме со пратениците, да најдеме разбирање, сите заедно да работиме на одредени измени, кога ќе дојде на гласањето во собранието, дел од пратениците кои што ни се во групата да гласат или нивите пратенички групи да гласат против. Едноставно добиваа такви насоки од нивната матична партија и не може да се спротистава. Значи, кај нас проблемот не е само институционален, туку е индивидуален. Да, ние како граѓани, ама да и тие како пратеници, како носители на обврската да работат за подобро на оваа држава. Значи, зошто, ако не се согласувате, ако знаете дека нешто оди на штета на животната средина, односно придонесува кон загадувањето, зошто да не гласате за, значи нека ви се налутат во партија, значи ние го немаме тој индивидуален момент во кој што ќе се тресна со рака на маса и ќе се каже, луѓе, јас преку ова не преминувам. Ова е за моето дете, за мене, за моите пријатели, за моето семејство. Ние сите знаеме како треба да рециклираме. Еве да речеме, мнозинството знаеме дека би требало да го одвоиме, или пластика од стакло, од комунален отпад, од хартија. Како тоа да го направиме? Ние како индивидуалци да знаеме, да ќе се трудиме ако државата не ни обезбеди инфраструктура тоа да се реализира. Значи се е тоа изврзано некако во круг. Значи не може да ме прашувате денеска дали сум јас против загадувањето и што ние правиме за загадувањето да се намалува и да отидете на забава или да правите сами забава и да славите со огномет. Просто е нели, малку контрадикторно. Да, треба да тргнеме од себе, меѓутоа мораме да притискаме од државата да ни ги овозможи сите можни начини да ние тоа го практикуваме. Јас неодамна се врати во Јапонија. Во Јапонија нема ни канти за отпад. Значи нема ѓубрена улица. Значи нема хартиевчена улица. Се подразбира во менталната матрица, во едукативниот систем, во индивидуалниот систем, дека не може да го загрозуваш тоа што е заедничко, дека твоето лично добро не е поважно од нашето заедничко и дека мора да се грижиш за тоа што е убаво во оваа држава, да е чисто, да е зелено, нели? И се подразбира дека ѓубрето ќе си го ставиш во чанти, кога ќе дојдеш дома, ќе си го ставиш таму каде што треба да го рециклираш, но потоа ќе дојдат службите и тоа ќе го подигнат и ќе го уништат онака како што треба. Значи не можеме да бараме вина ниту само во институции, ниту само во индивидуалците. Значи да, граѓаните мораме да ги едуцираме, да ја подигнеме јавната свест кај граѓаните за да тие притискаат во своите кај своите пратеници или во своите избраници во општините или така натаму да државата или општината им овозможат услови за да се грижиме за животната средина. Заеднички е проблемот. Заеднички е проблемот, меѓутоа дали во оваа насока како што посочивте можеме на некој начин да зборуваме и за злоупотреба на зелените прашања во политички цели кои што се надвор од излегуваат надвор од рамката на она што подразбира зелена кауза, зелена иницијатива или зелена агенда. Па секогаш постои таква можност, пак ќе кажам, се е тоа до матрицата која што имаме во глава. Ако ние, како граѓани, им дозволиме да се извлекуваат со злоупотребата, ќе се извлекуваат заради тоа што нема да ги санкционираме. Доколку ги санкционираме, малку поинако ќе ги сватат работите. Тоа се однесува и за носителите на власт и за сите околу нив, вклучително и нивните пријатели, нивните соработници, нивните бизнес партнери или како и да. Значи, се е до матрицата, ако им се дозволува простор за манипулирање со агендата, со јавното мислење, тогаш некако доаѓа природно, барем во овие наши простори на Балканот,
тоа да се искористи. Значи, ние како граѓани треба да сме постојано будни, свисни и да алармираме и да притискаме. Заради тоа што нашето искуство покажува дека никој не може доволно долго да се спротиставува на притисоците. Значи, во еден момент ќе мора нешто да седне и да се работи. Инаку да, сме имале ние, кога сме организирале граѓански протести за животна средина, да ни се приклучуваат разни припадници на политички партии и после ќе дојдат на власт или ќе се сменат условите или ќе дојдат во ситуација да бидат оние кои што ги носат одлуките или кои што ги спроведуваат агентите на терен и просто им се раците врзани или не имаат интерес во тој момент. Значи, сите опции сме ги виделе, све сме провериле и оно што се покажува како најдобро решение е константна едукација на граѓаните и непрекинат притисок врз институциите. Освен константната едукација на граѓаните и притисокот врз институциите, кои се главните перспективи на клучните зелени прашања, ајде да речеме во наредните 10 години, нешто на кое што не смееме или да се враќаме назад или воопшто не ја работиме. Па прво да речеме, мораме да прво кај нас е се приоритет. Значи до толку е се руинирано и до толку е катастрофално, значи бројките ни го потврдуваат тоа. И не знам како ние како граѓани не се плашиме, како тие како носители на функции не чувствуваат обврска дека нешто зависи од нив, да кој ќе ги погледнете тие статистики на илјадници и илјадници починати, како да сме во војна, а не да живееме во мирнодопски. Значи та поставување на приоритети во сите сегменти. Воздух, почва, вода, кај нас е се тоа поврзано заради тоа што територијата е многу мала. И не сме ние Норвешка или Шведска или не знам, ке речеме ние сега ке правиме рудници. Да, окей, рудници, ма рудници, некаде тамо на север, кај што нема живопиле во радиус од 200 километри. Кај нас тоа е невозможно да се направи, бидејќи ќе има реперкусии врз сите други сфери на живеењето и на квалитетот на живот. Што е приоритет? Приоритет, не знам, мислам дека приоритет е повисок буџет пред се. Повисок буџет за реализација на веќе постоичките проекти. Не е дека ние како граѓански сдруженија или државата преку своите институции не ги поставила тие приоритети, ги знаеме. Но погледнете, ние уште имаме државни институции што се греат на мазут. И набавуваме мазут во 2024 година со непознато потекло и со непознат квалитет и содржина и така натаму и после се чудиме што ни се случува. Па до пред две години болницата Чаирво кој што се раѓаат деца бебиња беше на мазот. Значи, ние државата не може своите институции, училиштата, болниците да ги направи да бидат незагадувачи, значи да бидат субјекти кои што не допринесуваат на загадувањето. Не можеме улиците да ги чистиме. Никаква свест немаме. И за сето тоа, тука ни се необходни, значи, повеќе пари, за да можеме државните институции да ги опремиме, да тие најдат кадар, да може да пуштиме луѓе на терен и на крај на криштото да си санкционираме. Значи, така се учи. Очигледно кај нас се учи преку казни. Казни за правните субјекти кои што ќе направат загадување на животната средина во различни ситуации, но и за индивидуалците што ќе фрлаат ѓубре каде ќе им текне или несоодветно реновирате домот, па ќе си оставите пред контейнер, пошто чекате некои џуџиња од приказните да дојдат и тоа волшебно све да исчезне. Нема да исчезне, ќе се складира и некој ќе дојде ќе го запали на крај, нели? И после ќе мериме ПМ честички. Системски е проблемот, но мора да се почне одгоре, од државата, значи да се стварно сериозно да си поставиме дека чиста животна средина е приоритет во оваа држава и мораме тоа да го направиме, бидејќи бројките ние ги зборуваме и за луѓе кои што се оцелуваат, ама не сме ја направиле анализата зошто тоа го прават. А прашите ги вашите пријатели, сигурна сум дека имате пријатели кои што се оцелиле, па и дека сите ние имаме последнива години, дека тоа не го прават само ради економски параметри, туку го прават заради квалитетот на животот. А животната средина и незагадувањето исто така е дел од квалитетот на животот. Значи, нас економијата ни страда од загадувањето. И ние си уште викаме да, приоритет ни е, но после тоа не се однесуваме како да ни е приоритет. Туку сега е нешто поважно, дневно политички теми. Не нагазуваат и то константно паѓа во
во листата на приоритети. Треба да стои горе и треба стално да ни биде уклучена алармата дека ова е приоритет. За да можеме да живееме здрав живот, за да можеме да се заштитиме економски, да не трошиме пари како држава и за луѓето кои што се болни, за нивните семејства, но и да не, нели, мораме да даваме пари од државата за репарација на сето она што е направена штета. И казни, ке си го полниме буџетот сами од себе и многу брзо ќе научиме. Како што во Европа знаат, нели, нашите луѓе кога се одат тамо каде се фрла ѓубре, како се вози во сообраќај, кога правите прекршок, како ќе ве казнат, ќе ве фатат на камера. Ке ви стигне сметка, следниот пат ке се помислите дали треба да си го ставите ѓубрето во джеп или да го фрлите во првиот контейнер или да го джапнете во грмушка. На сите аспекти треба да се работи, просто не можам да издвојам каде попрво, затоа што секаде треба. Удавени сме во ѓубре и удавени сме во еден игнорантски однос кој што... Чеки сега ова да го поминеме, нели секоја година имаме, чеки сега војната во Русија, или сега имаме енергетска криза, ај добро, ке се грееме на мазут. Не е тоа решение. Значи, тоа не е решение во држава во која што имаме се. Имаме сонце, имаме вода, имаме сите можности да живееме швајцарски живот, а греот е да тоа не го правиме.